Љупчо Палевски Палчо набрзо затворот во Турција ќе го замени со оној во Шутка. Турските власти официјално ја одобрија екстрадицијата на осомничениот убиец на малата Вања и велешанецот Панче Жежовски. Министерот за правда крена рлога во телефонски разговор за Алфа потврди дека завршен бил административниот и судскиот дел, останувал само техничкиот, односно Палевски ќе биде донесен откако ќе се организира авионски лет во координација со МВР. Не е познато дали ќе биде вратен во текот на следните 24 часа, но едно е сигурно дека наредниве денови Палевски ќе биде спроведен во истражниот затвор Скопје, според одлуката на Кривичниот суд од пред неколку месеци. Ве информирам дека денес со официјална информација од Република Турција добивме одобрение за екстрадиција на лицето Љупчо Палевски. За екстрадицијата на Палевски се чекаше речиси 5 месеци, откако беше уапсен во Баликесир, Турција, на 3 декември. Тој е првоосомничен заедно со уште петмина за убиството и киднапирањето на малата Вања Ѓорчевска и велешкиот фризер Панче Жежовски.